поинаку, не да делува. А нашиве, еве што се случуваше, секој ден што се случува, разбирате. Сега имаме што се случуваше во Европскиот парламент. Ево сега овие предлагаат резолуција, што е еден начин да ги разобличиш Бугарите дека сме, нели така, македонскиот народ и така натака, а овие се против. Значи, едни против други работиме ние, додека ние Да ве запрашам клучно, вака, според ова. Ајде. Кога беше на власт СДСМ, кога беше премиер Зоран Заев, тогаш многумина велеа дека на власт се ДУИ, а СДСМ им помага. Измеќари веле и така натака. Тоа е факт. Е, сега се на власт ВМРО. Дали го гледате истото, само што, на пример, Влен дека се на власт, а дека ВМРО им помага, или има некаква разлика? Ние имаме една реалност. Албанските лидери се тие кои што се и кои во голема мерка ние самите ги создадовме. Зашто им дававме простор, им дававме простор и тие растеа. И сега веќе се тие тука. Значи, нашиот маневарски простор е сега ограничен. Нивниот е максимално проширен и тие тоа го употребуваат свесно, плански, на долгорочна основа. Знаете, дека држава не се гради за два дена, преку ноќ, разбирате. И да се разбереме, Македонија по многу што е веќе федерација, јазична федерација, а клучот е че имаш два јазика кои се веќе прифатени од наша страна, што е катастрофална историска грешка, со два јазика има само федерација. Нема ни една унитарна држава со два јазика. Ако е унитарна, чему ти се два јазика, разбирате? Тоа е првото.